Превртени и запалени автобуси, ИСП без нафта, преполни постојки, блокирани сметки, затворена зоолошка градина со сомнителна смрт на екзотични животни, бездомни куќиња по мрачни булевари и улици, закани и тужби за новинари. Вака Скопје одбележа 2024-та. Дали имате срам ми е првото прашање, дали имате срам ми е првото прашање, второто ми е до кога ќе се пресметувате со новинари бидејќи неколку тужби имате поднесено. Гужви, нервози и долго чекање на постојките. Стана секојдневие за скопјани. Луѓе да одснеа на работа, студенти на факултет, постарите на лекар. Не сум задоволен. Зошто? Многу се чека. Колку чекате отприлика? Па по сати. Тешко. Па чекаме кога пола сат, кога повеќе од пола сат. Па некојаш да ги нема, поготово седмица наша за Лисиче многу слабо. Скопје стана рекордер и во аерозагадувањето. Престолнината руши негативни рекорди и често го зазема на славното прво место како најзагаден град во Европа. Отрувот кој го дишат скопјани ги наполни болниците, дури 18% од вкупната смртност во државата е резултат на отрувот кој го дишат. Да е уште потрагично, главниот град стана мета на подсмев и во медиумите во регионот. За состојбата со лошиот јавен сообраќај, нередот на плоштадите и парковите, новогодишното украсување, пишуваа медиумите од соседството. Затнати носеви, кашлање, кивање и не искачам до 12. Многу ми пречи. Како не пречи, баш на старите многу пречи душо. А локалната власт како да раководи со град во паралелен свет, додека метрополата тоне во беда и мрак. Неуспехот за лошото работење го бараа во централната власт, во владата, која обезбеди резерви на нафта за нормално функционирање на јавното сообраќајно предпријатие и ги спаси граѓаните од мрзнење на постојките. Иако проблемите, како што одминуваше годината, се натрупуваа, редакцијата на Алфа во бројни наврати се обидуваше да контактира со релевантни фактори во градската управа. Беа испраќани голем број на прашања до мајката на градот. Одговори никош не добивме, но затоа стигна по некој неоснован демант и некоја закана за тужба.